До крајот на годината бројот на вработени во текстилството би можел да се преполови. Заштитните маски и скафандери ги спасија фирмите од првиот удар на корона кризата, но и за нив нарачките се намалуваат. Дури и производството на заштитни униформи оди надолу, поради тоа што со месеци беа затворени хотелите и рестораните, а отпуштања има и во другите сектори. Според статистика, во април годинава текстилството останало без 10% од вработените. Ако нешто драстично не се случи таму на пазарите за кои работиме, да некако се нормализира таа поверувачка, веројатно нормално би било со 50% нарачки, веројатно и 50% можно и вработените да се најдат на во незавидна ситуација. Во Европа голем број граѓански здруженија почнаа кампања за подршка, бидејќи сметаат дека брендовите што сега ги намалуваат нарачките имаат одговорност кон вработените кои со години шиеле за нив. Кон иницијативата се приклучуваат и Одгласен текстилец, од каде се свесни дека ќе има отпуштања, но бараат тоа да се прави со почитување на законот за работни односи, а работниците да не бидат приморани да подпишуваат трансфер на договорите од неопределено на определено време или спогодбени откази. Доколку работодавачот има деловни проблеми, тоа треба да биде отказ со деловни причини. Соодветно на тоа и постапката согласно закон за работни односи да се биде спроведена од страна на работодавачот. И анализите на текстилниот кластер за ефектите од пандемијата не нудат многу оптимизам за оваа гранка, посебно ако таа продолжи со овој интензитет до крајот на годината. Тоа и до година би значело помала ликвидност, а поголеми отпуштања. Иако штипските текстилци тврдат дека и покрај негативната кампања за нив, прават се да поделат што помалку откази. Сите собственици на конфекциите се борат за секое работно место. Значи ние бараме и под дрво и под камен секоја расположлива количина или и бараме нови налози, нови пазари за да можеме колку толку да ги зачуваме нашите вработени. И никој не му паднало на памет да прави профит во ова време. Коронавирусот веќе привремено затвори повеќе конфекции поради поголем број заразени. По неколку конфекции во Штип, од вчера на двонеделен одмор се вработени од текстилна фабрика од Пробиштип.